Кровови кои што прокиснуваат, ѕидови со мувла, гнили штици, исклучени радијатори и голи жици од електрични инсталации. Колку се здрави и безбедни условите во кои што дејствуваат македонските уметници, актери, музичари, археолози? Какви се македонските културни институции? Генерално не се безбедни условите, значи безбедно е само во оние институции кои што имаат нови објекти, да речеме, како Македонската филхармонија, која што би требало да биде репер како треба да изгледа еден нормален објект за работа, мислам, не само да е културна, него било каква институција државна, инаку во другите животот загрозувачки, можам да кажам. Даските кои што живот значат, значат живот, и ако веќе значат живот, може да значат и опасност по живот. Сигурна работа на сцената, но и зад неа. Со Тулиев за повредата, со Коцевска за дотраениот драмски, со Васо Ристов за опера и балет. Пишани сведоштва од сцените ширум државата. Законот за безбедност и здравје при работа низ призмата на културата. Сигурна работа во сабота на Телма.